Карл Маркс ги гледа човечките односи како севкупност на обществените односи. Кон филозофијата пристапува на научен начин во која според Енгелс ќе останат само логичките и методолошките истражувања. Според концептот на Марксовиот материализам, светот, реалноста, историски и логички се предмислата. Значи, свеста на луѓето не го определува нивното существување, туку обратно. Нивното социјално существување ја определува нивната свест. Една од основните филозофски категории за Маркс е практиката. Таа е критериум за вистината, а човекот е существо на трудот, на практиката. Во човечкиот свет важни се социјалните односи. Маркс го развива учењето на класната структурираност на општеството и класните судири како двигател на социјалниот развој. Маркс на филозофијата и намени улога на општествен, историски и револуционерен двигател. Под историски материализам на Маркс се подразбира човечката историја, која се движи низ противностите како израз на реалните елементи и дострели на луѓето. Мислители со слична ориентација како Карл Маркс се Фридрих Енгелс, Карл Каутски, Георг Плеханов, Роза Луксембург, како и сите политички активисти, водачи на левичарски партии, идеолози. Кој всушност бил Карл Маркс? Роден 1818 година, живел до 1883. Потекнува од граѓанско-германско семејство, докторирал на 23 години. Се вклучил во класната и политичка борба, поради што целиот живот го поминал во прогонство во Париз и Лондон. Делата кои ги напишал се Комунистички манифест, Бедата на филозофијата, како критика на филозофија на бедата од анархистот Прудон, потоа Капитал, Свето семејство, Германска идеологија и други.